Власта повика на чиста кампања, но таа, иако сѐ уште официјално не е започната, веќе е црна кон опозициската ВМРО-ДПМНЕ. Летоци со неосновани напади кон лидерот на опозицијата последниве денови осамнаа низ целата држава. Пораките Христијан Мицкоски, потрчко извршител на Груевски, или програма на ВМРО-ДПМНЕ, обнова на режимот, сигурно не се во духот на кампањата на каква што барем декларативно повикува владеачката СДСМ. Ваквите напади ги осуди техничкиот премиер Оливер Спасовски, порачувајќи дека така се покажува непочитување кон граѓаните. Преголемата пропаганда, ширењето на лажни вести, подметнувања и така натаму, тоа значи пред се непочитување на граѓаните. Уште еднаш апелирам до политичките субјекти на таков однос, сериозен однос при однос на оваа кампања, да се спротивстават концептите за тоа каде ја гледаме нашата Република Северна Македонија во иднина. Техничкиот премиер претходно изјави дека очекува претстојната кампања да биде една од највалканите. Мицкоски пак на тоа одговори, правејќи паралела дека диригентот налага како оркестарот ќе свири. Доколку тој не е способен за ова за што се нафатил, а очигледно дека не е способен да ја менаџира во вистинска насока оваа работа, тогаш ќе имаме прљава кампања и да, подготвени сме да одговориме на нивните прљавштини до крај. Така што тој предизвик го прифаќам и ќе одиме до крај. Инаку, кампањата официјално започнува за повеќе од 20 дена. Своите програми политичките партии официјално треба да почнат да ги презентираат од 23 март.